Секој треба да го следи својот сон, а тој како млад сонувал да биде научник. Но проработел уметничкиот ген и кариерата го води во светот на филмот и уметноста. Тој е еден од македонските најуспешни актери. Долги години живее во САД, каде и почнува да се занимава со актерство. Но тој е актер што не сака големо медиумско појавување. Директор е и на Интернационалниот фестивал за филмска камера Браќа Манаки. Дами и господа, еве ни го Симеон Мони Дамевски на Утринска дружба. Добро утро. Мони, никој подобро од филмаџија не може да раскаже успешна уметничка приказна. Еве вашата да ја стартуваме со неодамна завршениот Интернационален фестивал на филмската камера Браќа Манаки. Како вие го видовте во денешното издание на фестивалот? Јас уживам во работата на фестивалот. Тој понекогаш носи стрес. Меѓутоа, тоа е неспоредливо мало во споредба со задоволството кое што го носи фестивалот година. А, имавме, јас не би рекол амбиција, сон, да го направиме многу поголем и подобар од сите предходни изданија од како сум јас директор. И мислам дека успеавме, зашто многу порано почнавме да работиме. Предходните две години ни помогнаа да поднаучиме малку што е, како е, како да му ги фатиме краиштата што ни шетаа во предходните две години. Така да мислам дека годинава беше изморено издание, бар ако ги прашате сите гости и домаќини кои беа инволвирани во неговата реализација, сите си отидоа срекни, задоволни, ние си отидовме одбитоа срекни, задоволни. Така да, инаку во право сте, Браќа Манаки фестивалот, годинава имавме прв пат забелешка од битолчани, од еден битолчанец кој што е инволвиран или бил инволвиран во давнешни времења во реализацијата на фестивалот пред Центарот за култура, кај што се одвиваат главно проекциите и сите поголеми настани, стои само споменикот на Милтон Манаки. Го нема споменикот на Јанаки Манаки и еве една, како да кажам, може би аманет за нас за година или годината потоа, зависно кој ќе биде директор. Јас имам уште една година мандат, по две години се мандатите, да направиме нешто да го донесеме и братот покрај братот. Што значи да се биде прв човек на еден ваков фестивал? За мене е огромна чест тоа, морам да ви признам. Чест е заради тоа што јас бев изненаден кога Друштвото на филмски работници, односно првите луѓе во Друштвото на филмски работници, ме повикаа да се пријавам на конкурсот. Бев изненаден затоа што јас обично тие функции, кога ќе видам директори, ги поврзувам со политичка припадност, со некакви партиски третмани, учества и така натаму. Јас не сум партиски определен и за мене беше прво изненадување кога ми го понудија тоа, но ми причини голема чест, што значише дека луѓето имаат доверба во мене, иако не сум партички припадник никаде, дека мојот квалитет како човек, како професионалец, веројатно пресуди во тоа да ме поканат. Мони, што филмот значи за вас? Тоа е многу интересно прашање. Јас сум пораснат со филм. Значи, јас со филмот живеам од својата втора или трета година. Мене татко ми беше еден од нашите непознати актери во она време, во бившата социјалистичка Југославија. И мене ме имаат носено во кино кога било забрането деца да се носат во кино. Под палто ме криел татко ми, бидејќи моите родители биле љубители на филмот, во кино култура. Беше забрането до 5 годишна возраст. Се оди, тој ке ме скрие под капотот и ке ме внесе во киното. И аз така израснав. На 6 годишна возраст, 5-6 години имав првата аудиција. Не добив улога, ама бев во првите контакти со камерата ми се од тогаш. Но филмот за мене е многу подоцна осазнав која е всушност моќта на филмот. Филмот е многу моќна манипулативна уметност. И кога велам манипулативна, тоа го велам може да биде искористен и во позитивни и во негативни цели. Во бивша Југославија, за мене бивша она социјалистичка и за поголемиот дел од луѓето кои живеат денеска, филмот беше нешто на кое се полагаше многу внимание, многу пари се вложува, затоа што може да има огромно влијание врз јавното мислење, врз тоа како го прецепирате животот, револуцијата која поминала, борбата против фашизмот и така натаму општеството кое го градиме. Но исто време може да биде и многу негативно манипулативно, затоа што може е многу моќен, допира до голем број на луѓе. Но за мене е нешто кое е магија, затоа што со филмот, во неговата прва форма, нели, оној прв филм
кои што го гледале, не знам дали се сеќавате, првиот филм што е било кога прикажан во кино сала некаква, било влегувањето на возот во железничката станица и сите кои го гледале се уплашиле дека возот оди во нив. Тоа е моќта на филмот. Значи тој може да манипулира со, ако е добро направен, со емоциите и мислите на крајот на криштата на публиката и да ги води во одредена насока. Во македонската крими серија Бистра вода го игравте ликот на Александар. Што беше вашиот прв печаток кога го видовте сценариото? Сценариото е прекрасно напишано. За еден актер е огромно задоволство, за мене, ајде да не генерализираме, е огромно задоволство кога ќе земам материјал што е напишан, во кој што гледам дека авторот го познава животот доволно за да може да ги следи точниот развој на емоциите на ликот. Многу е тешко кога некој пишува од памет, не од познавање на животот и треба да играте емоции кои не се согласни на тоа што во дадената ситуација се случува. Во сцената што ја напишал, ова беше прекрасно напишано. Прво, овозможува логично отворање на собствените емоции и второ, ликот е прекрасно напишан затоа што има една траекторија, една патека на развој која ви е задоволство да ја играте, зашто ви овозможува да се промените и да го покажете целата лепеза на собствените емоции и не е монотоно. Тоа е она што најмногу ми се допадна, играв позитивен лик, кој што има некаква цел во животот, која што се поклопува со моето видување, да речам и етични барања и очекувања во животот. И не може поубава улога да добијам во овој момент во мојот животот, таа што ја добив. И јас сум многу благодарен на авторот Јани Бојаджи, кој што и го режираше и со кој што имав изморена соработка, затоа што ми дозволи пак таму кај што мислев дека има простор за некакви други испитувања, да го сторам тоа наспроти неговите идеи и да ми отстапи место и јас со својата креативност да учествувам во проектот. Мони актер, мони режисер, директор на филмскиот фестивал Браќа Манаки. Кој е мони надвор од филмскиот сет? Што ве плаши, што ве вознемирува, што ве прави среќен? Многу малку работи ме плашат во животот. Некои ме вознемируваат, а главно ме прават среќен. Јас генерално сум уметник, ако може, значи и надвор и во животот јас сум уметник. Јас многу сонувам со отворени очи. Јас светот го гледам во некакво пубаво светло и се што правам, правам за да стигнам или да додадам малку, може би во напорите на оние луѓе кои се обидуваат да создадат подобар свет овде на земјинава топка. И кога тоа можам да го правам преку уметничките дела, јас сум многу среќен како уметник. Кога не го правам преку уметничките дела, јас се обидувам тоа да го правам во својот живот. Многу сакам да споделувам знаења кои мене ми помогнале во животот со други. Многу сакам ако можам да помогнам, да не звучам, значи не сум јас светец. Има работи кои ми причинуваат задоволство, мани кои ги гледам кај себе, кои би сакал да ги поправам, но секојдневно работам на тоа, да си го подобрам здравјето, да го подобрам својата кондиција, да го подобрам својот однос кон другите луѓе, да помогнам кај што можам, да додадам добрина, убавина ако можам. Се разбира, има моменти кога кои ме вознемируваат, она што ме вознемирува е правецот во кој што оди светот во овој момент. Неблагодарно е музичар да прашуваш која песна или каква музика му е омилена, ниту пак на филмаџија да прашуваш кој филм му е омилен. Сепак има нешто што радо би препорачале? Има, јас имам неколку филмови кои многу ги сакам. Кога ги спомнувам, нив ги спомнувам, иако сметам дека има и други исклучителни уметнички дела. Но еден од моите омилени филмови е, да речеме, Deer Hunter, Ловец на јелени. Тоа се постари филмови малку. Јас следам и новата кинематографија, но сакам, овие филмови се филмови кои имале импакт врз мене голем, зависно од која сфера, има сцени кои имале импакт. Кога станува збор за убавина и добрина, има еден филм кој што секогаш уживам да го гледам околу новогодишните празници, а тоа е филмот Love Actually. Тоа е една романтична комедија, не знам како би се превело, љубовта фактички или навистина. Романтична комедија, јас сум романтик по природа, иако сум многу практичен и прагматичен, тоа е некаков склоп. Јас сум склоп на такви некакви работи
како битие, меѓутоа јас сакам романса, но сакам и филмови кои задираат подлабоко во суштинските проблеми на човештвото, како што се тие филмови, сакам убави приказни, сказни, како што се Кум, сакам филмови кои имаат исклучителни сцени, како е што е вистинска романса на Тарантино, каде што имате страшни уметнички актерски остварувања, значи по разни линии се врзувам јас за филмови, тие ми оставаат впечаток. Годинава имавме на Манаки еден-два филма кои ме фасцинираа со својата визуелна убавина или да кажам досетливост, затоа што не сум видел такви кадри. Се одушевувам на убави работи во сите сфери. Сакам убави автомобили, убави згради, убави куќи, убави жени, убави уметнички дела. Значи се што е убаво мене ме одушевува и уживам во тоа. Нема сон што е недостижен, ниту цел која е невозможна. Вам верувам, не ви недостасуваат ниту сонови, ниту цели. Посакувам и натаму успешно да грабите кон се што ќе замислите. И благодарам што ово утро бевте гости на Македонија наутро. Моје задоволство е. Фала ви што ми поканите.